ги имаме природните потенцијали. Вода, ветер, над 280 сончеви денови во текот на годината, што е над сите просеци во светот, поради што од државата почнавме и правиме зелен енергетски центар во Европа. Така е тоа така, говорат и фактите. Во делот на имплементацијата на зелениот договор, успеавме да инсталираме се поголем број на централи на обновливи извори на енергија. Од 17 јануари 2022 година до денес, имаме 450 мегавати обновливи извори на енергија, а до крајот на годината ќе бидат инсталирани и ставени на мрежа 600 мегавати обновливи извори на енергија. Тоа е повеќе од капацитетот на цел рек Битола што произведува.